Мрачно место се собраа политичарите за да ја уништат нашата иднина. Ние, младите во Македонија, сме против било каква промена на нашето име. Нашето име е наследство од нашите предци. И тоа е нешто што ние треба да им го оставиме на нашите потомци. Никој, ама баш никој не смее да ја загрози нашата иднина преку уништување на нашето име, нашиот идентитет, нашиот јазик и нашата историја. Ние, младите, сме тие кои треба да одлучуваат за иднината на оваа земја, а не политичарите. Особено не политичарите од земји како Европската Унија, кои ни продаваат лажна демократија, замислете, преговарајќи и тргувајќи со нашето име. Ние овдека бараме основни човекови права, да се почитува нашето основно човеково право на самоопределување. Дури Евреите за време на Холокаустот имаа право да се нарекуваат Евреи, а денеска Европската Унија и НАТО ни го попречуваат правото ние да се нарекуваме по нашето име, Македонци. Тоа е невидена дискриминација во 21-виот век и претставува срам за НАТО и Европската Унија. Тоа е прекршување и валкање на европските вредности. Обидот за промена на името и притисок за промена на името е невиден срам кој ќе остане запишан во историјата како невиден преседан. Ние нема повеќе да молчиме. Никој, ќе повторам уште еднашка, никој, ниту еден политичар нема право да го менува нашето име. Името на нашите деца, внуци, правнуци и името на нашите дедовци и прадедовци. Македонија останува на нас и ние сме тие што треба да одлучуваме, а не политичарите.